Нешто ќе пиеме? Кафенце. Кафе. Ајде да го викнам. Анџија! О, Анџи! Повелете, повелете. Како на старо, кафе? Така, едно кафе, да не е благо. Добро, веднаш. Ајде, појте. Викам 2 гроша, таму 2 гроша, ама се сумира. Мене 6 гроша ми фати. Абе, пријатели, абе, уште кафе пиете? Па од цел ден сте овде, не може ли нешто друго да порачате? Абре, машко, ти плаќаме, ти плаќаме. Колку ќе го пиеме кафето, тоа си е наша работа. А и плюс, поздраво е полека да се пие кафенцето. А, да. Ами други луѓе треба да дојдат, нема место. Абре, Анџи, гледаш ти некој друг во кафеанава, пули си твојата, не е нашата работа. Еу. И така ти викам, нешто ми шушна таму, ко гледам арами. И сум фатила таа козјата патека да избегам, зашто и парите и главата ќе. Ама. Добар ден. Добар ден, О, како добар сте, ден, добар ден. Пријателе? Добри, добри, вие како сте? Убо е, во кафенце си пиеме малце. Го бараш Анџијата? Да, да. Викни го тука негде. Ме, Анџио! Повелете, повелете, што ќе нарачате? Јаде нешто го имаш готвено денеска да ми даеш. Добро, веднаш. Ашкол сум, пријателе, еве ти рака, па ти си бил цар на леков. Абе, најдобар. Вие што пиете? Едно кафе. Уште едно кафе, да. Уште едно? Не, порачајте си нека чорба која сакате. Ами, ќе почнеме со мезе, па ќе видиме за после, ќе со месо, со Да, да, ајде. Тулумби, баклави, ајде. Ќе ти прво кафе да нарачаме. Ами, ќе даеш по едно кафе горко. Важи, важи. Туку кај е оној парајлијата? Абе, тој се ожени. Ај. И сега жена му не го пушта, пари да не троши. Е, уште го нема. Кафе да си нарачам. Кафе да си нарачам. Ај, уште едно да си нарачам. Абе, о, добар ден, слуга на векот! Зошто јас слуга на векот? Ами, чувме, пријателе, си се женил. Е, сега женичката не те пушта овде почесто да доаѓаш. Па чекај, купи масло, сол, шеќер. Е, тек деца кој ќе дојде, леле, леле. Аман. Ја халс ќе ти е, душата ќе ти е изводот. Та жената та. Леле, шубаво ме викавте цар на векот, а сега слуга на векот. Слуга, слуга. Тоа е. Сега јас судам, жената ќе ја. Чекај, стој, врати се. Абе, шо му направивте на човеков? Абе, јас се жена, абе, шо му направивте на човеков? Чекај, ќе наредиме работа. Не, застани, не. Пријатели. Ти сега рече, ќе остај жената, така? Да. Немој да се правиш резил на веков. Еве да речеме, сега си слуга, па така е редот, па ќе станеш домаќин, па пак ќе си царот на веков. Немој да го правиш тој резил. Дома ќе си бидеш цар домаќин, а надвор слуга на веков. Така велиш? Така. Еми, чим велиш дека е така, ајде, кај мене на ручек ве носам, царицата ќе готви. Ајде. Ајде. Леле, абе, кај мене да нарачате? Уф, леле. Ајде, стоп. Треба да оди некој да исече дрво. Зима доаѓа. Шубав ручек беше, ме фати една мрза. Ај, прати го синот. Ќе го пратам ја за праќање, ама дали ќе оди? Знаеш каков син имаме. Ајде, оди, ниту зима ќе видиме, ниту ништо. Ајде, мене нозете ме болат, одам да прилегнам. Опа! Ох, леле, ајде. Синко! Синче. Кажи, мајко. Ела, седни до мајка. Да те прашам нешто, мајка. Дали ќе одиш на дрва, ако те пратам? Не можам сега јас. Си имам работа. Ама... Имам работа. Е, што работа имаш, синко? Па да се прошетам. Да се прошеташ. Не е тоа работа. Ајде, оди собери дрва, ни требаат. Не, да се прошетам јас само можам да појдам. Ама да соберам дрва, не. Арно, ајде, оди прошетај се. Ајде. Не можам, татко, јас со другарите сум договорен, ме чекаат, в меана ќе отиме. Ајде, тргај ми со прелче, да те гледам. Ајде. Ајде. Срамота. Јас не знам што ќе правиме со ваков син. Море, уф, инајџија е? Је. Е. А да пробаме обратно. Како обратно? Сега ќе видиш. Синко! Ело вамо. Кажи, море, татко. Вака сега. Преска ме викаш. Немој Така со татко ти да зборуваш. да ти текнало да си ја зел секирата. Немој да ти текнало да провериш колку дрва имаме и колку ни фалат. Немој, ама случајно да ти текнало да го земиш јажето и да ми тргнеш планина да собереш дрва за цела недела. Немој дрва да носиш. Ама никако. Никако. Оти да не носам? Зошто така? Јас реков и мојата е последна во куќа. Татко ти така рече. По дрва никако. Ако треба цела зима ќе змрзнеме, по дрва не оди. Ќе јајме само прас. Е, нема, јас ќе одам да За инај ќе одиш, така? За инај, да. Не оди. Да не одиш. Е, ќе одам. Да не одиш. Ќе одам. Да не одиш. Е, замина. Е, секирата и јажето си ги зел. Јажето немој никако да го земаш. Ќе ги земам и секирата и јажето, ај си прави. Како ти текна, домакине? Видиш? Ајде, бил ти ќе донес. Абе, слушај ме што ти велам, гледам уморен си. До да ги однесеш до дома, рацете ќе ти па оток ќе ти се направат. Значи, седни овдека, остави ме да ги однесам. Абе, како ти да ми ги носиш? Можам, значи, можам. Нема ништо да се случи. Аф, море дете едно. Значи, тебе, гледам прв пат ти е да носиш, да чепиш дрва, така? Како бе прв пат? Веќе ова ми е ко 10-ти пат. Слушај што ти велам. Не расправај се со мене, остани овдека, рацете ќе ти паднат по пат. Абе, не и не. Ла, леле, инајџија. Тој мене ќе ми кажел не можам. Ајде да си заодам дома. А, каде е до сега? Абе, види, ќе се снајде тој. А, еве го иде. Дојде, бе, синко, седни. Донесе дрва? Донесов, ене, види. А, браво. Машо, и како си помина? Па, оди да се одмориш во собата. Дојде еден човек и ми рече да ги донесе тој дрвата, ама јас му реков да не ми ги донесе до дома и се покаравме малце и си ги донесов до дома. Браво, синко, ти повеќе нема да одиш по дрва, никако овој пат во рокиште. Оди сега да се одмориш. Не, како во одморање. Не, не, слушај, ти, синко, да немаш дрвата да ги местиш. И секирата наместо да не ја оставаш. Како бе така, татко? Сега јас чим ги исцепев и ги донесов, сега и ќе ги наредам, и секирата ќе ја оставам. Е, па, ако ти се прави тоа, направи го. Ајде, одам. А да ми го сретна ли ги набјасал со неговиот инај. Е, ми се обидува, ама мислам па него повеќе да не го праќаме по дрва. Мага, ќе го праќам, ќе го праќам. Може ти злато да ни донеси некогаш? А, ако не си за инај, ти го остави некаде. Е, може. Никако. Во собата да не влезе. Никако. Е, сега ќе се одморам. Ајде, ајде. Па, инај. Може би тешко ќе е, ама некако ќе се справиме. Обратно, ама ќе се справиме. Пак. Ајде, да ручаме. Оп. Оп. Ајде да ручаме. Шш, не така. Немој да си дошол на ручек. Ево, не идам. Не знам колку пари се. Протези. И се пријало дренки, ама ја мрзело да се набере. Затоа ја викнала лисицата. Ах, шо убаво се спие. Ми се спие, но ми се пријаде неколку дренки. Ќе ми набереш? Не, Цено, кај мене, ајде мене. Јас не можам да ги фатам гранките. Кума лисо, или одма набери, или врачето ти го свиткав. Добро, ајде, ќе ти соберам. И да не пукне сега. Сега одма ги одам. Така лисицата стигнала до дупката од зајчицата. Те пази! Лисице, те молам, му носам на моите зајачи на јадење. Ќе те пуштам, ама да ми набериш кошница од дренки. Не можам, побарај ми нешто друго. Еден час. Или донеси ми дренки, или ќе те задавам. Разбра? Еден час, а сега одам. Леле, шо Бела ме снајде. Шо Бела ме снајде, како ќе соберам? Лисицата многу силно плачела и ја слушнала верверицата. Те не плачи, јас ќе ти наберам дренки. Благодарам, вервериче. Ми набра? Еве ти, лисице. Сега можеш да набереш. Несреќно ти донесов дренки, стани. А, дренки! А, лисицо, гледаш како можеш? Не само што можеш, и што си итра. Толку и си вредна. Така е, така е. Ајде, дај ми ги дренките. Благодарам. Кај што имат сила, немат прав дрина. Пријателите ќе ни помогнат.